Почитувани гледачи, добра вечер. Моето име е Викторија Петровска. Вие го следите најновото издание на емисијата Мој став на М телевизија. Мој денешен соговорник и гостин е господинот Драган Угриновски, председател на иницијативниот одбор на Сојузот на пензионери за достоинствен живот. Токму за протестите кои што се случуваат во изминативе месеци, за најгласните барања на оваа општествена група на пензионерите, за тоа што добија, што ќе добијат и што очекуваат пензионерите во Македонија, говориме во овие 40 на минути во емисијата Мој став. Господине Угриновски, најпрво добре дојдовте, ви благодарам што ја прифативте мојата покана. Добре ве најдов, благодарам и на вас за поканата. Изминативе неколку месеци сте доста активни како пензионери. Ги следиме можеби најмасовните и како што велите вие историски протести од осамостојувањето на државата, токму на една поголема општествена група, токму на пензионерите. Се формираше ново пензионерско здружение, Пензионери за достоинствен живот. Господине Угриновски, зошто е формирано ова здружение? Како прво, сакам да кажам пензионерите дојдено е време, такво време да пензионерите не живеат, него преживуваат. И со самата таа проблематика со пензионерите, самите пензионери дојдоа до некоја иницијатива да се формира такво здружение за да можеме да ги оствариме правата на пензионерите. И со самото тоа, мене ме повикаа да помогнам на пензионерите како лидер и да ги предводам во тие протести, бидејќи имам поранешно искуство од Македонија бойкотира, Македонија блокира и други протести и со тврдокорни, дека бев со првите протести на тврдокорни. И така и настана, така се состанавме, така почнавме да соработуваме со сите иницијативни одбори по градовите кои протестираат. Направивме состанок, се договоривме и почнавме да действуваме за подобар живот на пензионерите, да ги оствариме правата. За себе велите дека имате доста добра пензија за македонски услови. Моето прашање е од каде побудата, од која причина вие излегувате како предводник на барикадите на пензионерите? Јас имам, точно е тоа дека имам повисока пензија, но моите роднини, моите пријатели, кога јас сум мојата висока пензија, тешко излегувам на крај со месецот, можам да замислам и не можам да замислам, не можам да поверувам како тие со така скромна пензија успеваат да преживеат. И од таа побуда секогаш сум патриота сум и секогаш сум сакал да помогнам на луѓето, сум помагал и од таа понуда која ми ја дадоа да бидам лидер, да ги предадам пензионерите, ја прифатив со задоволство, само за да помогнам на тие социјално загрозени пензионери, за да може да имаат достоинствен живот во тоа трето доба на живот. Од месец август се протестира, речиси, низ цела Македонија. Во Скопје се одржаа и 3 поголеми протести на пензионерите. Во медиумите излезе бројка од дури по 10.000 пензионери кои што излегуваат да ги бараат своите права на улиците. Точно ли е дека македонскиот пензионер денес не живее, туку преживува? Точно е тоа. Со бројките, ќе беат многу поголеми на самите протести, но самата финансиска конструкција која имавме, додуше самите се финансиравме околу излегувањето на протестите, дури имавме и блокади од Сојузот на пензионери на станка да не ни дава автобуси, така да самите некогаш нешто плаќавме. Инаку можам да напоменам еден пример. Градот Кочани за прошлиот протест има луѓе за 17 автобуси да се наполнат, но бидејќи немавме пари и средства за автобуси, дојдоа само 3 автобуси од Кочани. Исто е така и во Прилеп имаше за 9 автобуси, дојдоа само 2 автобуси. Тоа беше затоа што претседателката станка на Сојузот на Здруженија пензионерски им забранила да даваат средства за пензионерите да можат да обезбедат автобуси за да излезат на протестите. Со тоа ни правеа голема кочница, иначе бројката на вториот протест беше некаде околу, ги броевме, околу 13.000 луѓе. Ќе беше многу поголема, дури, да не бидам сега сватен уште со една нула, но сигурно ќе беа околу 50.000. Тоа се навистина многу луѓе, но ајде да започнеме од почеток. Кои се најгласните ваши барања? Кажавте дека се задоволни од протестите, меѓутоа, што со протестите, што таму барате и кои се најгласните, како што кажав, ваши барања?
Основните наши барања беа прво линеарното покачување да биде, бидејќи досега иде со процентуално. Со тоа процентуално се прави неправда, затоа што како почнаа пензиите, соодносот измеѓу минималната пензија и соодносот со максималната пензија беше 1:3,8, па досна сега со задново усогласување, со процентуално со 5,3 дојде 1:7,36. Доколку се продолжи со тој континуитет, може да дојде 1:30. Така да тој сооднос наместо да биде да се смалува, тој се зголемува. Второто наше барање беше линеарно покачување на пензијата. Претходно беше 3.500, но со само од период кој поминуваше инфлацијата ги изеде тие 3.500 денари. Покачивме тогаш на 5.000 денари и им кажавме доколку не се решат тие и нашите следни барања може да бидат и поголеми, 7,5, 10 и така натаму. И третото прашање ни беше во законот за измена во законот за здравствено осигурување за ослободување од партиципација жени постари од 62 години и мажи од 64. Има и други наши барања, тие се посетни, но овие беа трите најгласни и трите наши најбарани. Доколку беа и доколку се усогласен, да бидат овие три барања наши удоволени, ние со протестите ќе престанеме. Што се исполни од она што досега го баравте? Ништо не е исполнето. Сега дадени се некои антикризни мерки од владата на 5 месеци. Така. За луѓето кои имаат пензии до 14.000 денари, ќе им дадат 3.000 денари, пакетчиња или жавчиња ги викам. За тие што имаат од 14 до 16.000 ќе им дадат 2.000 денари и за тие од 16 до 19.000 ќе им дадат 1.500 денари. Со тоа гледам владата зборува и се фали дека се тоа 9 антикризни мерки и дека им помогнале. Досега никогаш не помогнале. Еднаш во тие 9 кризни мерки имаше за сите вработени, за сите пензионери 3 месеци по 1000 денари. И наместо владата да се срами од овие антикризни мерки, таа постојано на медиумите се фали и кажува дека направиле нешто добро. Јас им одговарам дека тоа не е добро. Дека не треба да се фалат со антикризни мерки. Со самото тоа што се фалат со тие антикризни мерки, тоа е нивна слабост. Тие не доведоа до овој просечки стап пензионерите. Да работеле како што треба, да ги качувале платите и пензиите како што треба, не би дошло до антикризни мерки. И би им порачал, не се фалете со антикризни мерки. Не се фалете со антикризни мерки. Тие антикризни мерки се срам за оваа влада која ги спроведува. Во неколку наврати споменавте линеарно покачување на пензиите. Ајде да објасниме пред нашите гледачи што подразбира линеарното покачување и кои се предностите на линеарното пред процентуалното покачување на самите пензии. Прво би ја спомнал министерката Тренчевска. Таа не разбира што е линеарно и што е процентуално. Не разбира дека со самиот ден кога пензионерот ќе отиде во пензија и со тоа он добива статут пензионер. Не е повеќе ни директор, не е повеќе ни пилот, не е повеќе ни офицер, него е пензионер. И од денот кога заминува во пензија, тој повеќе не допринесува во пензискиот фонд ништо. Од тој ден па натака, кога е пензионер, сите сме подеднакви. И за сите треба да биде подеднакво покачувањето. Она кажува дека некои имале 15 години имале помала пензија, ови имале поголема. Волете тоа. Затоа тој има 15 години стаж, има помала пензија, има 40 години или повеќе допринесувал, има поголема пензија. Од тогаш заминува во пензија, за сите инфлацијата е иста. За сите покачувањата на производите е иста. Не може на еден да му се покачува 500 денари, на другиот 5000 денари. Еден да купува еден патлиџан, другиот 50 патлиџани. Пример така зимам, но министерката треба да го свати тоа. Од денот, пак ќе и повторам, на неколку медиуми си ми повторува, сум пензионер, од тогаш инфлацијата за сите е иста. Јас како пензионер више ништо не допринесувам, него државата субвенционира дел од буџетот во ПИОМ за да бидат пензиите рамноправни за сите подеднакви. Не може да биде со висока пензија инфлацијата, пример да речеме 5% и за овој 5% различно. За сите и за него и за мене со висока пензија инфлацијата иста. За сите треба да биде подеднако. Тоа мора да го свати.
Што покажува искуството, која е целната група која што сега излегува на протести? Има ли од оние пензионери кои што имаат навистина добри пензии за македонски услови на живот? Пензионерите кои протестираат има од секава категорија. Има и од високи, имам доста многи колеги воени лица исто кои се со високи пензии и тие ни даваат подршка и тие излегуваат. Има и луѓе, значи, кои не можат да излезат. Значи има болни, неподвижни, значи не излегуваат тие, но од сите категории, и од ниски, и од средни, и од високи пензии доаѓаат. Има некои со повисоки си молчат, има некои со ниски молчат, не излегуваат. Тука малку е таа партиска обојаност, значи не сакаат да излегуваат во јавност, да не ги покажуваат, значи имаат вработено ќерки, внуци во таа партија и сега не излегуваат тие. Но грото, околу 80% пензионери, даваат подршка на ова и излегуваат. Тие што се во можност, тие што не се во можност, ни даваат од дома подршка. Споменавте партиска обојност. Кој е вашиот став за политичките партии? Сметате дека еве сме на праг на избори, нови избори, парламентарни и председателски? Сметате ли дека конечно некоја од политичките партии ќе застане на страната на пензионерите? Ака ние уште кога започнавме, рековме дека овдека не сме да се меша политика, ова ќе биде политика само за пензионерите. Пензионерска политика. И таа пензионерска политика подразбира по тоа да секоја политичка партија може да ни даде подршка, но Ви даде ли некоја? секоја политика може, значи ќе дојдам ја до тоа. Секоја политичка партија може да ни даде подршка, но не сме да излезе пред нас. Може да бидат зад нас, да ги поддржат нашите барања и да ги туркаат нашите барања. Не сме да се појави ни една како водич. Имавме значи од сите партии така, од некои партии декларативна подршка, од некои партии стварно ни дадоа подршка. Можам да споменам тука единствена Македонија дека постојано беа на нашите протести во позадина и ни дава подршка и постојано нашите постови на Facebook ги пушта на Facebook и дава подршка дека сме во право и сите дека нашите барања се оправдани. Исто така и некои други партии се да не ги напоменувам, значи грото дава подршка, но ни една не се изјасни така да излезе јавно како на Facebook, како на страницата на единствена Македонија што ги дава, другите политички партии не се држа. Значи имаше и еден пратеник од ВМРО, мислам, од ВМРО, кој излезе со некои листи, таму и некои наши барања што некој му ги дал и излезе во парламентот, спомнуваш. Не дозволивме, значи, тако мешање, а дозволуваме секогаш да не поддржуваат. Иако постојано власта не боеше така со некои бои дека, еве лично и за мене кажува дека и ние раководството сме родители на деца високи функционери во ВМРО до мене. Така и реков и на министерката, добро во ред, дојди да ми ги покажеш кои се моите деца. Малку и сега да не навлегуваме таа работа и порачав да ги донеси нејзините, да видиме ДНК, да не испадне утре дека се тие мои, но потоа разбрав дека таа нити е мажена, нити има деца и затоа и нема ни чувство за тие работи како да ги свати. Токму така, вашите противници ве обвинуваат за популизам, за политизирање. Ајде да објасниме кои се луѓето кои ги организираат овие протести. Јас сум, значи, главниот организатор и ниедна политичка партија тука не стои. Значи, иако и председателот на партијата на пензионери Илија Николовски во парламентот спомнуваше, мене ме спомнуваше, ја спомнуваше единствена Македонија, други спомнуваа ВМРО и така натака, но ние еве, значи ниту може да проверат ниту на еден митинг, ниту било кој говор, нити сум протежирал, нити сум пропагирал било која партија политичка, него тука се државме строго до непартиски работи, значи околу нашите барања што беа околу пензионерите. Строго водевме таа работа да биде стриктно пензионерска работа. Станува збор за една поголема општествена група на луѓе, околу 330.000 и гласачи, ќе ги кажам, зашто не следуваат избори, гласачи кои може и да го одредат победникот на следните избори. Колку политичките партии се ангажираат да тапнат на таа страна на пензионерите, да помогнат, да понудат решенија, или се тоа се празни предизборни ветувања за вас, како што кажавте, лижавчиња и пакетчиња кои што ви ги нудат? Ака, значи, точната бројка од пред 5 дена, 338.214 пензионери се заведени. Тоа е голем број на гласачка машинерија, да наречам, во наводници.
бидејќи пензионерите се тие кои ќе одлучат кој ќе биде победникот на следните избори. Или дали ќе бидат избори, или дали ќе бидат одложени изборите. Така ќе го кажам тоа, бидејќи доколку младите сите, значи грото млади заминаа во странство, останавме пензионерите. Доколку пензионерите бойкотираат, не излезат на избори, значи изборите нема да имаат цензус и нема да успеат. Но нашето, значи таа голема бројка од машинерија очекува пред изборите да се решат работите. Ние не очекуваме како што ни ветуваат она ќе. Тоа ќе е идно време, стално и по разговори со видни луѓе од ВМРО и со разговори со други политички партии викаат кога ќе дојдеме на власт, ние ќе го решиме проблемот. Јас повеќе не им верувам на тие политички партии кои ќе речат ќе. Бидејќи од тоа ќе 32 години Македонија само тоне и пропаѓа, а и самото тоа и пензионерите, значи проблемите пензионерски нема да ги решат. Кога не ги решиле досега тие, значи довеле до таа ситуација и со тоа нивно ќе не им верува. Затоа ние поднесовме и закон за ПИОМ и закон за здравствено осигурување, даден во собранието, председателот Талат ги има поделено на сите пратеници. И сега чекаме резултат од тие... Очекувате ли законот да се донесе пред изборите? Ние бараме да се донесе, но колку што имам информација, денеска добив информацијата дека и партијата на пензионери 9 дена после нашето поднесување на законот поднале друг закон за пензионирање и со самото тоа сака да не поклопат. И малку тука ми е нелогично, ние го имаме законот пред нив донесено, дадене на пратениците, никој не покренува собраниска расправа, а за нивниот закон кој е донесен 9 дена после нас веќе е ставен за во петок на 22.12. да биде како 16-та точка по брза постапка да се реши тој закон. Со тоа сака да го поклопат овој наш закон кој ние со нашите барања и готов изготвен закон со помош на доктор професор Јанко Бачев кој ангажира стручен тим од адвокати да го направат како што треба во согласност на барањата на пензионерите за достоен живот. Сега тие како ќе го направат нивниот закон, значи мора додека не видиме во петок што содржи тој нивни закон, ќе видиме што понатака. Последно што беше донесено чином беа антикризните мерки кои што ги споменавме, кои што ги најави, представи министерката Тренчевска на самото ресорно министерство. Меѓутоа, тоа велите дека не е доволно. Ја побаравте ли помош на меѓународно ниво? Мене тоа ме интересира. Значи, тие три протести, пошто ги кажувам е историски. Сакам и тоа прво да го напоменам. Првиот протест беше на 14 август и тоа е за прв пат во Македонија да пензионери протестираат. Вториот протест го направивме на 20 септември, кога беше денот на пензионерите. Тоа беше исто историски затоа што на тој протест беа од сите партии и од сите нации и од сите вери и нации. Значи тука никому не му успеало на ниедна политичка партија да донесе луѓе кои ќе протестираат од сите вери и нации, од сите партии. Имаше и албанци, турци, роми, срби, да не ги наброи македонци, значи, кои протестираат. И третиот протест не беше кога го издигнавме и на поголемо ниво, значи историски да нашата проблематика подигнеме на повисоко ниво, на меѓународно ниво, каде што најпрво стапиме во контакт со ОПСЕ, каде што ги кажавме нашите барања, нашите ставови, сите тие работи. Луѓето запишаа све што треба и рекоа ни ветија дека ќе достават извештај до Брисел, за да се изврши притисок на власта да го реши еднаш за секогаш проблемот на пензионерите. И вториот на меѓународно ниво беше кога отидовме во Европска унија, каде што не бевме примени и таму сите тие наши барања, истото тоа како пред ОПСЕ, ги кажавме работите, значи срдечно не пречека, не сослуша и дадоа забелешка дека со сето она што го поставуваме и бараме, дека сме во право и малку е тоа што го барате, вика многу повеќе треба да се бара. Малку, значи ние сепак скромно баравме, не баравме преку леп погача, него бараме да имаат пензионерите за достоинствен живот. Тука можам да напоменам, имавме уредно доставено писма до многу амбасади, меѓу кои беше и американската амбасада,
не удостои, значи, ми со одговор на писмото, не удостои, но и кога дојдовме на мирниот протест пред Американската амбасада, испадна да не третира ние како да сме терористи, а не пензионери. Затоа што приметивме на зградите горе поставени беа снайперисти и ги сликавме и ги објавивме. Значи дојдовме да им кажеме дека нашите пензионери овде гладуваат и преживуваат. Не е како пензионерите во Америка, каде што им даваат летовалиште да одмараат, да уживаат. Тоа е тоа меѓународно ниво. Едино можам да го пофалам амбасадорот од Холандија, кој дента кога го носев писмото, праша што е, како е проблематиката. Другата ден излезе и кога го постави прашањето каде се парите, кога ја нападна власт, запознат беше, не отидовме затоа кај него да примаме разговор, затоа што свати нашата поента и човекот излезе другата ден, следната денот кога му го доставивме писмото. Каков е слухот на ресорното министерство? Какви се вашите односи со Сојузот на пензионери, со претседателката тамошна, со партијата на пензионери? Се координирате ли или имате навистина најспротивставени ставови? Вака, со Станка, претседателката на Сојузот, се неам сретната затоа што избегава средба. Од денот кога излеговме на првиот протест, кога сакавме да ги доставиме писмото со нашите барања, таа беше заклучена и чувана од полиција. Другата ден правела состанок со Сојузот на пензионери и во јавноста дава дека она и не знае што ние пензионерите од достоинствен живот бараме. А нормално нема да знае затоа што и писмото не сакаше да го приме, полиција ја чуваше. Накнадно отидов, после 3 дена го однесов писмото, побарав средба со нејзе, не била тука на службено патување, така да им го дадов писмото во архива. После 10 дена повторно појдов да ја предупредам да не пишува дописи до пензионерските здруженија по градовите, да не ни дават автобуси, да опоменам дека тоа се пари од членелината на наша од пензионерите и дека тие средства се наши и треба да се користат за наши потреби, а не за други работи. Исто не бев удостоен, на лице место таму рачно го напишав писмото, го заведов во архива и им го дадов. И така да со Станка немаме никаков контакт, никаков, и дури побарана беше и преку медиуми за разговор, одбиваше, стално е зафатена, стално има некои други попаметни работи. Ниту беше повикувана и да излезе на протести, да се обрати, да каже што е, како е состојбата. На ниеден протест не дојде. Таа секогаш изјавуваше и по медиумите дека пензиите се добри, исто како во партијава на пензионери, пензиониран генерал Илија Николовски, и на телевизии, и на порталите секаде пишува дека пензионерите имаат, не треба пензиите да се покачуваат, имало добро усогласување, да, за олигарсите добро усогласување, бидејќи тој процент на тие што имаат високи пензии, тој добива 5500 денари. И од таа причина, значи, тие гледаат, значи, Станка и претседател на партија, кој е веќе 10 години претседател на партија, или Станка, и имат формирано некое здружение нивно, тука сме, кој е 7 години, и сега одеднаш на нив им испадна чудно, 10 години, 7 години, ништо немаат направено за пензионерите, кога ние се појавивме, кога за 3 месеци направивме, да не речам бум, значи еден бум, значи собравме маса да протестира, да излезе пред јавноста и да го бара она што заслужуваат. Тука почна tukаш и разни напади, како да сме ние нешто сакаме власт, нешто сакаме, не сакаме ние ништо, им рековме, нашата цел е остварување на линеарното покачување, остварување на минималната пензија до 18 и остварување на тоа пензиско за партиципацијата. И после, значи, им напоменуваме, нема политика, чим се остварат овие 3 цели, ние се повлекуваме в протести. Но тие сепак, бидејќи од партијата на пензионери, неколку председатели се од нивната партија по градовите, дури и на премиерот Ковачевски, татко му е во извршниот во Куманово. Дури и на Оливер Спасовски, татко му е во извршниот, не во извршниот, него во надзорниот во Куманово. И сега не можеш да се бориш, ја и барав неколку пати разговор да се сретнам кога не им дава автобуси со председателот Ристо
ама тој позадината негова Оливер, позадината Ковачевски не сакаше да ме прими, имам 3 состанока. Овде имаш 3 состанока, ќе те почекам, кога ќе завршиш ќе дојдам. И не сакаше да ме прими и не сакаше да им обезбеди автобуси. На друг начин обезбедивме преку спонзори, тогаш автобуси за комунално. За такви работи можам да зборувам многу, но Каде го гледате трајното решение и до кога ќе протестира оваа група на пензионери? Ака, ние не сакам, им кажав, ние пензионерите сме како старо дрво, со големи крошни, ама и со длабоки корења. Дека ние сме издржливи, сме издржале до сега и ќе издржиме и понатака. Нема попуштање, рековме ќе одиме до крај. Значи, на секој мој интервју им го кажувам тоа. И треба да запаметат. Значи, тие постојат за нас, не ние за нив. Тие се поставени од нас. И со таа бројка што беше за изборите што кажувавме, што зборавме, тука сакам да напоменам, пошто почнав да разговарам, предавме на друга тема, таа бројка од пензионери е голема бројка и таа донесува победа на изборите. Но што може да се случи, пошто тие не сакаат, ако не донесат закон, не го донесат или не стават на собраниска расправа, ние сме спремни да правиме и пензионерски листи. Што значи тоа? Па на сите 6 изборни единици по 20 пензионера ќе бидат ставени, квалитетни пензионери, бидејќи тие пензионери биле некаде стручни органи, правници, доктори и така натака, и ќе ставиме стручни органи на тие пензионерски листи и ќе излеземе на избори. Јас кажувам, од таа бројка 338.214, 10% нека гласаат. Тоа се 8 пратенички места. Само 10%. Да не кажам половина. Дај Боже да гласаат, па ние 80 пратеника ќе освоиме ако гласаат сите 318.000. Таков е цензусот, така излезеноста ќе биде затоа што младите се надвор, тогаш можеме и ние власта да земеме. А што до изборите, ќе го чекате законот? Дадовме роки на неколку политички партии да видиме што како одложуваат, самостално купуваат време и со овие антикризни мерки. Ги најавија, уште не се дадени. Кого лаш? Па ќе дадеме на 28 декември. Ти на 1 јануари треба да дадеш втората антикризна мерка. Значи само залажување, само купување време да видат што како ќе оди времето. Но нема да им попуштиме, ниту на СДС, ниту на ВМРО, ниту на било која партија. Ќе направиме, ако треба, пензионерски листи, подготвени сме за тоа, веќе и работиме на тоа доколку не го донесе закон. Кога донесат законот, завршуваме работа. Продолжуваат ли протестите со истата масовност на улиците? Во сите пензионерски здруженија од достоинствен живот по градовите има протести секојдневно. Значи континуитетот се одржува без разлика што е ладно времето. Значи во градовите има протести. Во Прилеп беше, во Неготино беше, се во Куманово, во Колчани секаде се одржуваат и ќе се одржуваат. Само за поголемите протести вака у Скопје се договараме. Ние одржавме веќе 6 координативни состаноци во градовите каде што доаѓаат сите претседатели на иницијативни одбори од градовите и се договараме за понатамошните активности. Таму што ќе се донесе, се прават заклучоци и тоа што ќе се заклучи, тоа се спроведува. И заклучокот наш е нема предавање, одиме до крај. Значи на сите, тоа е едногласно на сите пензионери од претседатели од здруженијата од градовите. И таков став зазимаме и така и ќе продолжиме. Сега дадовме еден рок малку да се одморат луѓето за еден генерален штрајк, да почекаме да видиме што ќе направат политичките партии. Доколку не направат ништо, го кажав тоа дека ќе се прават пензионерски листи, па тогаш тие ќе размислуваат што како. Господин Огриновски, македонската јавност ве памети како голем поборник за националните интереси. Бевте дел од референдумот во 2018 година против промена на уставното име, кој се покажа како неуспешен. Оптимист, моето прашање е следно. Дали сте оптимист дека ќе се случи некоја конечна промена во делот на правата на пензионерите и дали сметате дека ќе ја извојувате и оваа битка за оваа група на народ? Јас никогаш не сум се предавал. Јас ќе го споменам датумот 24.2.2017 кога го направив првиот протест. Се од тврдокорни кога излегува околу 8.000 луѓе. Од тогаш до последниот протест, тоа е 111
протест мој кој е пријавен во полиција, значи и кој сум ги работил. И од таа причина пензионерите знаеа кој најпавише процент, кои протести направил и бев повикан да бидам лидер да ги предводам пензионерите. Значи, секогаш сум бил оптимист. И со Македонија бойкотира. Ние ја добивме битката, но власта сето тоа го направи на нелегитимен, лажен и начин да ги спроведа нивните одлуки и без разлика тоа што и референдумот ние успеавме, значи да добиеме да биде неуспешен, тие го прогласи успешен. И многу работи така, значи бойкотиравме заедно со Единствена Македонија и со членовите нивни и со другите групации кои беа во склопот тие 84 партии издруженија тогаш кога бевме вклучени заедно да бркаме таа работа. И сега за пензионерите, значи не ја изгубивме ни една битка. Власта предаде, значи власта предаваше и на нелегитимен начин ги донесуваше одлуките. Иначе на секое поле досега сум бил успешен и со пензионерите мислам дека исто ќе успееме да добиеме оваа битка. При самиот крај на овој интервју, која ќе биде пораката која ќе упатиме кон нашите гледачи на М телевизија? Би им порачал на сите во Македонија, особено на пензионерите, да бидат истрајни како што истравме досега, да бидат достоинствени и да знаат дека ќе победиме во оваа битка. Досега ни една битка не сум ја изгубил и се надевам дека и оваа битка нема да изгубам. Заедно со нивната помош ќе се избориме да им покажеме на сите дека ние пензионерите сме сепак столбот на оваа држава. Господине Угриновски, ви благодарам за одвоеното време. Ви благодарам и на вас. Господин Драган Угриновски, председател на иницијативниот одбор на Сојуз на пензионери за достоинствен живот, гостин во денешното издание на емисијата Мој став на М телевизија. Почитувани гледачи, овде ви се заблагодарувам за вашето внимание и ви најавувам наша наредна средба за 7 дена од сега.